Во текот на наредната недела ќе биде објавен извештајот од стручната комисија која ја формираше министерот за здравство за случајот со 26-годишната родилка од Делчево, која на 26 декември почина на Карел во Скопје. Најави денеска министерот за здравство Фатмир Меджити. Комисијата, која е формирана по препорака на Државниот санитарен инспекторат, треба да го разгледа лекувањето на родилката, но и да утврди дали се направени било какви пропусти од страна на медицинскиот персонал. Предходно интерна комисија за контрола на квалитет и етички прашања при Штипската клиничка болница изврши надзор во лекувањето на 26-годишната родилка од Делчево, при што констатирале дека нема неправилности. Ден потоа на терен излезе и санитарен инспектор. На министерот за здравство му препорача да формира стручна комисија која во целост ќе го разгледа случајот. Од увидот во медицинската документација, санитарниот инспектор констатирал дека жената била во 39-та недела од бременоста и 4 дена по креирањето на упатот за следење на нормална бременост до породување се јавила во Штипската болница. Утврдено и било намалување на плодовата вода, а откако колабирала при сместувањето, веднаш и бил извршен итен царски рез. По породувањето лекарите продолжиле со интервенција во стомакот, при што констатирале дека обилното крварење доаѓа од крвен сад во близина на слезината. Пациентката запаѓа во шокова состојба, па повторно хируршки се интервенира со вадење на слезината. Откако состојбата и понатаму продолжила да и се влошува, конзилиум од лекари одлучува родилката да ја хоспитализират на Карел, каде во вечерните часови и починала. Бебето на 26-годишната родилка, која неколку дена беше на детската клиника, веќе е дома.